Општина Штип по втор пат го објави огласот за продажба на 250 акции на фудбалскиот клуб Брегалница, кои претставуваат 100% од вкупните акции на овој клуб. Портпаролот Драган Ристов денеска вели дека вкупната вредност на акциите се минимум 25.000 евра, односно 100 евра по акција. Пред два дена првиот оглас беше поништен поради недостатоци во постапката, односно огласот не бил објавен во весник на странски јазик. Продажбата ќе се изврши по пат на јавно надавање со поднесување на затворени понуди. Јавниот повик за продажба на акциите се смета за успешен и во случај ако биде доставена најмалку една понуда. Основен критериум за избор на најповолна понуда ќе биде највисокиот понуден износ во минимум годишно вложување за временски период од 10 години, при што понудениот износ не може да биде понизок од 300.000 евра, потребни за покривање на трошоците за плати, котизации и премии. Рокот за доставување на понудите за купување на акциите на фудбалскиот клуб Брегалница е 21 октомври до 11 часот, кога и ќе биде отварањето на понудите од страна на комисијата, која е формирана од Општина Штип. Огласот ќе биде објавен деновиве и на англиски јазик во ТЕТ, кој е службено гласило на Европската Унија. Градоначалникот на Општина Штип Илчо Захариев денеска изјави дека на градскиот стадион се поставуваат и новите рефлектори. Спортскиот терен комплетно веќе е завршен, посадена е втората англиска трева, а денеска ќе почнат монтирањето на рефлекторите. Општина Штип ја исполни својата обврска да донесе квалитетно напојување со електрична енергија. Тоа е доста скапа инвестиција, бидејќи требат некаде околу 400 киловолти. Тоа е завршено и ќе почне тендерска постапка за изградба на западната трибина. Штипскиот градоначалник истакна дека за наредната година планирана е изградба на источната трибина, реконструкција на соблекувалните и надградба на соблекувалните со апартмани за фудбалерите и гостите на Брегалница. Досега во реконструкцијата на градскиот стадион се инвестирани околу 500.000 евра, а како што вели Захариев, до крајот на реконструкцијата очекуваат да се инвестираат уште 300.000 евра, со што вкупната инвестиција во стадионот би изнесувала околу 800.000 евра. Општина Штип во соработка со Фудбалската федерација реконструкцијата на стадионот ја врши со финансиски средства од ФИФА и од буџетот на општината.